Многу пати во минатото КСС кажуваше дека неработната недела е само популизам на оваа власт. Кога почнавме да го работиме законот во делот на колку дејности ќе работат, беа 32 дејности, но после 3 месеци стигнаа 38 дејности, става 39, значи алинејата 39 се помошните дејности и под алинеја 40 сега ги ставија и придружните дејности. Тоа кажува дека секој работодавец кој стои регистриран на повеќе дејности ќе може да работи во недела. Имајќи во предвид што се случуваше во минатиот период, министерот за економија Бектеши на многу интересен начин се обиде да го бајпасира предлог законот за работни односи. Се обиде да го бајпасира преку законот за трговија, каде што на тој специјален закон, преку тој специјален закон им дава можност на сите маркети и на сите молови да работат во недела. Но морам да кажам и да признаам дека во законот е пропишано дека сите што ќе работат во таа недела ќе имаат 100% поголема плата. Ние го поздравуваме тој потек на 100% повисока плата, но секако дека бараме да биде за сите работници во Македонија, затоа што согласно предлог законот за неработна недела ќе дојдеме до ситуација во која што некои работници ќе бидат дискриминирани, ќе мора да работат во недела, а нема да земаат дополнителен приход. Затоа ние го определивме тој термин на скапа работна недела. Кој работодавец сака да работи, слободно може да работи. Но очигледно дека од власта, заглавувајќи се во своите намери за популизам и за политички поени, се заглави во овој закон и не знае сега како да го реши. Мораме да кажеме дека на вчерашната седница под точка разно КСС побара од Министерката за труд и од директорката за труд и од директорката за Државниот инспекторат за труд да се почитува и законот за безбедност и здравје и законот за пензиско и инвалидско осигурување. Каде што се укажува, како што напоменавме многу пати, секоја зараза на работно место согласно овие закони е повреда на работно место. И секое боледување и изолација на работникот поради заразата треба да се исплаќа 100%. Бевме одбиени затоа што надлежните не знаеле кој тоа треба да го утврди, ги упативме во Институтот за јавно здравје, каде што има епидемиолози, инфектиолози, каде што вршат анкети, така да можат слободно да се обратат и да дознаат како тоа се докажува дали работникот е заразен на работното место или не.